Понудивме една програма која што би кажала не е обемна, но е реална и остварлива. Програма која што ги опфаќа сите целни групи, програма што ги опфаќа сите подрачја, како централното, така и приградските и селските подрачја. Програма за која што и јас и Тони на средбите со граѓаните потенциравме дека е концепирана да се реализира точно во мандатот 4 години, меѓутоа ние се обврзуваме дека ќе работиме напорно и посветено како би можеле таа програма да ја реализираме за многу пократок период, а со намера периодот што ќе остане од четиригодишниот мандат да реализираме и други програми, односно други проекти кои што се надвор од програмата, а кои што се значајни за секојдневието на нашите сограѓани. Ја имаме победничката советничка листа, која што е сублимат од стручност и професионалност, од искуство и од зрелост, но и советничка листа која што има многу свежина во себе. Го имаме најквалитетниот кандидат за градоначалник, Тони, човек еден од нас, човек кој што е подготвен личниот комодитет да го остави на страна и човек кој што е подготвен заедно со советниците и со кумановчани да гради едно поубаво Куманово, да гради една поинаква и поубава иднина, решавајќи ги сите оние напластени проблеми со децении што ги мачат кумановчани. На Куманово повеќе од кога и да е му потребна промена и некако флоскула, но во Куманово е созреано потребата после три децении да доживее една промена и една друга политичка опција да добие, значи, шанса. Политичка опција различна од досегашната, која што сметам дека е веќе истрошена, изморена, политичка опција која што е безидејна, би можела да кажам, која што има едно ист концепт и програма иста со години. Куманово треба конечно да се приклучи на тој бран на промените кои што неминовно ќе почне да се случува од недела во цела Република Македонија. Ве повикувам сите да изберете број 7 за кандидат за градоначалник Тони Михајловски, да изберете број 7 за советничка листа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, да избереме сите заедно создавање нова иднина, поубава и попросперитетна за секој еден кумановчанец, поубава за Куманово и секако поубава за Македонија.